Ако во наредните 9 месеци граѓаните не го приватизираат своето земјиште, по истекот на рокот тие ќе треба да склучат договор за закуп. Министерот Ставревски даде апел да се искористи продолжениот рок за закуп на дворното место. Од надоместокот за закуп 20% од парите ќе бидат за буџетот, 80% за општините каде се наоѓа земјиштето. Ова замија го изјави вицепремиерот и министер за финансии Зоран Ставревски и ги повика граѓаните да ја искористат новата и последна шанса за откуп на своите дворови. Два пати досега се продолжи рокот за откуп на дворното место. Цената е символична, 1 евро за метар квадратен, а дополнително ќе се олеснат и процедурите за откуп на местата под зградите. Ќе се даде можност да се приватизира земјиштето под објектите и во случај кога нема донесено детален урбанистички план или некој друг акт со кој се дефинира градежната парцела, изјавил министерот Ставревски за МИА. Пред извесно време на владина седница се донесе одлука рокот за откуп на дворовите да се продолжи за уште 9 месеци. Со тоа им се дава нова шанса на сите граѓани кои од било кои причини не успеале да поднесат барање за приватизација, тоа да го сторат најдоцна до септември годинава. По истекот на овој рок нема да има повторно продолжување. Според проценките се очекува 10.000 барања повторно да бидат поднесени. Од 2005 година досега поднесени се над 230.000 барања за приватизација на дворното место. Две третини од барањата се поднесени во последните 2 години, а последниот рок за приватизација на земјиштето беше до декември 2012 година.